Новоселци затечени и изненадени, тврдат, Светоста Лоджи им била доведена во опасност поради активностите за бушење на нови извори, кои деновиве се спроведувале на оваа локација. Ние баш ништо не знаеме ово што се случува тука сега. Дали тоа некој сака да ја преземе водата? Што е, да ти кажам правилно, баш јас изненади сабале кога видех дека тука има копано, обрнато плоча. Вчера, денес гледаме се копа во делот на десетина метри околу топлата вода Лоджи. Кој копа, што копа и што сака да постигне. Сакаме да знаеме, ние новоселци сме загрижени, гледајќи денови што се случува, има ли некој да ни одговори што понатаму со топлата вода Лоджи. Се слушат разни спекулации, затоа бараме конкретен одговор. Изворот Лоджи за овдешните жители, но и за многу други, е место кое со години го користеле, уживајќи ги благодетите на минералната вода. Пуно пати сум носила за домашни потреби. Еве и сега, во најтешките моменти, очуе лековита за здравје на мајка ми, дојдев да исперам во најтешкиот момент. Лоджите во колективната меморија се место на многу културни и историски збиднувања. Околу овој извор, тајно се среќавале младите од Новосело пред брак, се собирале комитите и партизаните, но и жителите на населбата на Муабес. Од тука, ставањето рака на Лоджите за нив е непочитување на историјата и традицијата, која тие ќе ја бранеле по секоја цена. Спремни сме да собереме подписи како од жителите на Ново село, така и пошироко, сигурно и граѓаните на општина Штип нема да бидат рамнодушни и нема да останат имуни на сето ова што се случува, затоа што за последните 20 на години ова е трети пат како овај топлата вода Лоджи некој сака да ја узурпира и да ја користи за своји потреби. Новоселци тврдат дека по течението на Брегалница има најмалку 10 бушотини кои можат да се искористат за експлоатација на топлата вода. Единствен кој што бараат да не се допира е изворот Лоджи.